Ратко Димитровски е најбогатиот кандидат за градоначалник, покажува анализата на порталот Мојот избор, одржуван од Македонскиот центар за меѓународна соработка. Анализата е направена врз основа на анкетните листои поднесени од сите градоначалници, според која имотот на актуелниот и кандидат за иден градоначалник на Кочани тежи 216 милиони денари, односно околу 3,5 милиони евра. Втор на листата е кандидатот на ДУИ за Желино, Фатмир Изаири, со 110 милиони, Енвер Пајазиди за Бравеница со 90 милиони, Невзат Бејта за Гостивар со 81, Петре Шилегов за Скопје со имот вреден 78 милиони, Цветомир Угриновски за Вевчани со 70, Арбен Таравари за Гостивар со 62, Трајче Димитриев за Демир Капија со 60, Арсенчо Алексовски за Крива Паланка со 49 и Рамиз Мерко за Струга со имот вреден 42 милиони денари. Најбогатите 10 кандидати за градоначалници заедно поседуваат имот вреден 858 милиони денари, односно 13,8 милиони евра.